Добро вечер, драги гледачи, драги слушатели. Вие се наоѓате на фреквенцијата на Радио Лидер и тука Коко и Денис да. Со вас заедно по 21 ден, така мислам. 20, не, повеќе, 26 или 7 дена веќе. По успешна битка со корона. Прво, пред да почнем емисијата, денешната емисија ќе биде многу интересна, ќе зборуваме за нашето искуство со болеста, со коронавирусот, како ние се справивме со тоа. Ќе ви кажеме некои работи што нас ни помогна, за да можете да си ги искористите доколку сакате. Да напоменеме дека не даваме никаков совет, секогаш контактирајте го вашиот доктор првично, затоа што он знае најдобро да ви каже. Но ние ќе ви кажеме нешто од наше лично искуство што нас ни помогнало, додека ние водевме нашата битка. Да. Пред да почнем мисијата да кажеме дека за техничка реализација се погрижа Мартина Костадинова и Димитар Јураковски. И денешната тема е дали има дали има лек за корона. Дали има лек за корона. Вие се наоѓате на фреквенцијата на Радио Лидер 107.4. Опуштете се, слушате не и ќе искористите нешто многу битно од овој муавет денешен ден и коко. Поготово за денешната тема, мислам дека сите ќе бидат заинтересирани. Не е ништо чудно, мислам, многу се заразија, се излечија, не е ништо ново, ќе дознаете нешто повеќе од наша гледна точка, ние што сме истражиле на свој раце, пак ќе кажам, ние не сме, учеле медицина, така да, ако имате тоа, да кажете, вие не сте учеле ништо, како може да дадат таква информација, слободно кажете си го тоа, меѓутоа сослушајте нешто имаме да кажеме денес. Толку така, и еве да почнеме, значи со нашето искуство, ти појави симптоми прв, да, така, да. Еден или два дена пред мене, валја заедно имаме закачано негдека. Да, неверојатно. Ти појави симптоми прв, ја појавив по два дена од тебе. Да. Значи, да. Првите симптоми, ако можеш да ги објасниш кој беа кај тебе? Да, моите први симптоми беа, многу ми беше чудно, јако легнувам рано, зборам 10-10:30, значи дека нешто не е уред у моето тело. Секогаш знам тоа, дека има нешто во мене што тек до прва треба да се покаже. И секогаш пред да се разболам, било што најчесто од тие што се сезонски грипови, заспивам порано, чудни симптоми имам, меѓутоа знам дека нешто не е во ред со мене. И затоа што последнава година многу пати веќе се случаа неколку симптоми, нешто мислев, нешто не мислев, и мислев дека не е ништо страшно. Меѓутоа утре ден пак си легнав порано, и кога станав веќе третиот ден, почав да кревам температури, знаев дека нешто не е во ред. Среќа тие денови, стварно мислам, среќа никако не искочи да се видам со постарите, со тие што се помалце критични, и не заразив никој освен жена ми што е нели нормално дома со мене. И значи 5 дена имав температура, ми беше стварно тешко, меѓутоа ќе кажам дека во ниеден момент не се исплашив. Не дозволив да имам некаков страф. И тоа е клучот, ќе збориме за тоа. Не дозволив ниеднаш да се исплашам од ситуацијата, било тоа што се случува, какви информации даваат на вести, како колку луѓе умреле денеска, тоа секако не дозволив да допре до мојата кожа. После 5 дена веќе почнав некако да оздравувам и 6-тиот ден веќе почнав да кашлам. Изгубив вкус, мирис и почнав да кашлам. Мислам дека ова се некои генерални симптоми што ги добиваат луѓето, значи температура, прекинува температура, почнува да кашлат, губат вкус, мирис. И тоа трае некој 10-12 дена и веќе можам да кажам 17-18 ден дека скоро ништо не ми беше, малце подкашлував, што и знаме ви денеска да искашлам 3-4 пати, што не е сува кашлица, туку искашлувам веќе како се вика шлајм, такви работи, мислам од вирусот, остатоци што треба да ги искашлам. Јасно, значи исто така јас два дена после тебе, да, осетив, знаеш, жлездите почуваат да те болат, се осеќаш како да ќе кренеш температура, да, како да ти студи цело време, да, коморници, да, да, те лазат на телото, тоа го осетив два дена баш после од кога ми пиша дека не ти е добро. И знаев дека нешто не е во ред и си сврзав одмега, чим тебе ти имаш температура и мене ми е нешто, да, дека мора, да, нешто не е кој што, да, треба, дека сигурно е коронат. И знам уште вечерта кренав температура, са бајлето уште одма се изолирав. Значи направив тие тестови што требаше ги направам и имав температура, имав 39 температура. Тоа е висока температура. И главоболка. Да. Вториот ден, ние цело време комуницирахме, вториот ден ти ми кажа да се напијам
нели да земам апчиња, кои треба апчиња да ги пијам, ти што ги пиеш? Да. Значи да. Витамин D во голема доза, витамин C во голема доза, цинк, селен, B витамин, магнезиум, B витамини, да. Тие се нешто морално што што се зима одмачим појавиш симптоми и клучно ивермектин. Да. Значи еве еден експеримент. Он зема ивермектин после петиот ден, после петиот ден. Јас зема вториот ден. Него симптомите му беа многу потешки, мене ми беа многу полесни. Вториот ден прекина температурата, третиот ден веќе немав ништо. Немав ни главоболка, немав ни температура. Зошто? Да. Затоа што се напив на време ивермектин. Па ќе кажам, не ви кажам што да пиете, ви кажам тоа мене што ми помогна, тоа што на други луѓе им помогнало. Ивермектин е клучот, мислам дека според мене е лекот за ова. Затоа што осетив во мене, чим се напив, не поминаа 10 сати, немав главоболка, немав температура, се осетјав буквално здрав. Да. Ивермектин, доколку не знаете, се пие според килажа, тоа докторот најубаво ќе ви го каже како, и делува како спречуваш на ширење на вирусот. Значи, да. Вирусот не може да се реплицира во вашето тело доколку го испиете тој лек. Ивермектинот е направен за против паразити и е направено 1980 година. До тогаш до денес го имаат земено над 4 билиони луѓе. Од тие 4 билиони луѓе, еден или двајца имаат само починато и тоа причини заради некои генетски причини. 4 билиони луѓе буквално нема дирнато лек, значи нема по-безбеден лек од ивермектинот. Буквално има Нобелова награда. Нобелова награда има земена од 2015 година за најбезбеден лек. Има многу студии врз лекот и сите студии кажуваат дека е безбеден. Значи доколку правите компарација, многу лекови што пиете се многу понебезбедни од ивермектинот. А ивермектинот, како што кажуваат милион други луѓе, како што осетив и јас, помага доколку го земете во почетокот на коронавирусот. Доколку имате симптоми, го земете, помага. Исто така, доктори кажуваат дека го земат како профилактик, како нешто што превенција, спречува да фатите вирус. Доколку неколку од вас појави симптоми, вие уште немате симптоми, луѓе го земат за да спречат ширење на вирусот, да спречат заразување од вирусот. Не знам, кажи ти искуството с ивермектин, јас според мене јас, тоа ми помогна. Мислам дека веќе касно го земав, според некои мои пресметки, нели, пошто веќе вирусот си имаше расширено во моето тело. Веќе телото се изборило со вирусот, јако прекинав да имам температура, почнав да го земам, баш тоа беше пети ден, пошто сварно не знаев претходно за тоа. Треба да ти го препишат, треба да ти, значи да земеш рецепта, пред тоа ја не знаев за тоа. И кога ми го кажа, исто ова доктор кажано, да го земам, јас одма, пошто жена ми се зарази после мене, почна да го пие втор ден и веќе и беше подобро трет ден. Значи, пак ја кажам, на неизино тело, тоа одлично делуваше. Доста луѓе ни кажа дека е лек за коњи, за не знам што, за животни, нив ги лечело од некакви паразити, меѓутоа, кога веќе прочепкав, се расчитав, како зборат доктори, едни како зборат, полошо малце, едни подобри, си направив една генерална слика за лекот. Објективно, од јуто, да. Објективно, да. И решив да го пијам. И од кога го испив, не можам да кажам дека имав некоја драстично подобрување, пошто јас веќе почнав да бидам подобар. Да. Значи, почнав да кашлам, што е тоа после вирусот, еви ти кашлаш и сите, значи тоа, не знам дали може да се избегне. После секој вирус кашлаш. Да, меѓутоа репликација на вирусот, барем, прочитајте си сами, пак ние не сме доктори, не може да ви кажеме што да пиете, немаме никакво медицинско искуство, мислам, не сме биле ни средно, ни маркетинг смучеле, не сме усмерени у тој смер. Меѓутоа, објективно, да, немаме црно на бело, баш. И тоа може, како што викаат луѓето, ама ти не си доктор, што знаеш ти. Видете си сами, прочитајте, видете од доктори мислење, имате YouTube, имате Google, прочитајте се што сакате, меѓутоа мислам дека за превенција поготово. Викаат дека како превенција во смисол на ако имате еден член болен и сега знаете дека него му е втор ден и сте биле нормално во контакт со него дома, сте се виделе негде, како превенција се пие ивермектинот за кој е веќе у почетна фаза да не се расшири. Направена една студија во Аргентина на луѓе вработени во здравство, што имале контакт со пациенти, валја, возачи, не знам, медицински сестри. Од 1200 луѓе, што биле во целиот научен труд,
788 луѓе го земале ивермектинот како профилактик, значи како превенција за коронавирусот. Ниту еден од 788 луѓе не се заразил од ивермектинот. Додека од тие 412 луѓе што не го земале ивермектинот, 58% се заразили. Значи, од 788 луѓе, ниту еден не се заразил. Ја гледам баш онлайн кога читам, го промовира на некој начин како спас за сиромашните држави. Меѓутоа, како може да е тоа спас за сиромашни држави кога е спас за целиот свет? Ако се користи како профилактик или како спречување на репликација на вирусот. Мислам, тоа го имате онлайн, имате, секогаш имате и лево и десно доктори, што ќе ви речат да не го взимете и да го взимате. Затоа ние се решивме на наше тело да си направиме експеримент, кај денито многу помогна, зашо беше втор ден, а ја бев пети ден и искрено не ми помогна. Жена ми беше втор ден и помогна многу, во смисла на тешки симптоми не разви, имаше многу болки во кичмата, малце подкашлуваше, меѓутоа немаше никакви сериозни последиче од вирусот. Исто така сакам да кажам дека многу течности треба да се пијат за овој вирус. Кога веќе нешто вие, кога секате дека нешто не се чувствувате, па и да не е тоа коронавирус, земете многу да пиете течности. Чаеви, супи, вода. Многу течности пите низ целиот ден. Абнормално течности пите. Знам дека е досадно да стануваш да идеш у веца на 20 минути, меѓутоа тоа е морално. Тоа е првото, второто, мене што ми помогна исто најмногу е ладни тушеви. Тоа е невероватно нешто. Ладни тушеви, грч ладни тушеви. Јас веќе се туширам со ладни тушеви 6 години и тоа најмногу ми помогна и со коронавирусот. Кога ќе се туширав, барем половина час јас се чувствував одлично. После нормално се враќа вирусот, тој се уште постои во вас, меѓутоа ми многу, страшно многу ми помогна ладен туш. Знаеш зошто? Сега ќе ти кажам, според доктори што кажуваат, зошто помага ладен туш. Кога имаш вирус, телото има инфламација. Добро. Ладниот туш е на малу инфламацијата. Значи, тебе може да ти се влоши ситуацијата доколку инфламацијата повеќе траја. Јасно. Ти кога ќе имаш ладен туш, автоматски инфламацијата се намалува и ти му даваш на телото на некој начин одмор од вирусот. Да здивне. Да, буквално. Телото се регрупира, ги праќа тие војници кај што треба да идат, се бори со вирусот на многу поефективен начин. Значи, ладниот туш плюс го јакне имунитетот. Да, го буди на некој начин, го буди имунитетот. И последно нешто што ќе кажам е спиењето. Јас имав малце проблем со спиење затоа што имав висока температура. И многу малце спиев и тоа мислам дека ми го продолжи тоа зашо имав 5 дена температура. Касно почнав да пијам како се вика апчињата за спиење. Мелатонин. Поголема доза на мелатонин. Исто така би ви препорачал да пиете за да се одспиете, тогаш имунитетот одмара, може по-слободно да се бори со вирусот и нормално спиењето е најдобар лек. Да. Спиењето, тоа е според мене први те топ 3 работи со ивермектин, ладен туш и спиење. Тоа и нормално исхрана, многу исхрана, здрава исхрана, исхрана со витамини и нормално калорична исхрана. Избегнувајте јаглени хидрати, зашо обично кога сме болни и за инфламација, лошо многу јаглени хидрати се внесуваат, но јадете убава обилна исхрана што е калорична, но е со помалце јаглени хидрати. Да. Значи тоа ќе кажам, сам да те прашам нешто, дали кога би го рангирал вирусов и би го споредил со други вируси, од 1 до 10, која оцена би му ја дал? Па, да ти кажам искрено, би му дал... Ако еден е, да речеме, нормален вирус, сезонски грип? Па, 2-3 би му дал, максимум, затоа што мислам дека... Јас сум бил мал, да не речеме поболен од ова, од нормален вирус, стварно сум бил поболен, јас предходната година во март, пак ќе кажам, не знам дали беше тоа коронавирус, меѓутоа бев 9 дена со температура. Преку ден бев подобар, не бев тестиран тогаш, не знам... Да ви кажам точно, не се ни знаеше, онака не беше ни расширено. Не знам да ви кажам точно, меѓутоа тогаш и поболен се осеќав. Не кашлав толку. 9 дена имав температура и тоа ми беше дури полошо искуство од короната. Има некои луѓе што ќе го оценат нула, да речеме, асимптоматски го имаат вирусот, вкус, мирис губа, така да стварно не знам што да кажам, ама јас лично би го оценил 2-3, што стварно имав 5 дена температура и не ми беше лесно тие 5 дена. Значи 1, 2, 3 да речеме, зашто според тебе мислиш дека луѓето го оценуваат 7, 8 или 9? И првично... И ќе те прашам, значи го знам одговорот, но нели правихме муавет? Да.
и ке те прашам дали воопшто додека имаше вирус се уплаши. Баш помнав и пак ќе кажам, у ниједен момент не се уплашив од вирусот. Првично, зашто не, стварно не гледам вести, не гледам вести, гледам, нели, ќе дознаеш за некоја битна информација како денеска е карантин, не сме да се излага, ќе дознаеш од некој, ќе ти се јави баба ти, ќе ти кажат близките, ќе дознаеш некако. Не сакам да гледам вести, затоа што мислам дека тоа е многу голем... Многу голем фактор е стравот, поготово кај постарите луѓе што се стварно поризичи на болест. Они се поризичи на секоја болест, меѓутоа ова, да не речам малце поја грип, лично, пак ќе кажам, ова е моје лично искуство, поја грип од нормалниот е покритичен за тие групи. Меѓутоа, кога сме сплашени, еве, можеш и ти да кажеш, научно имунитетот се стопира. Значи, нашето варење на храна се стопира, имунитетот се стопира, и сите тие, ова е, стравот е еден од поголемите фактори што би кажал дека е најголема штета за коронавирусот. Зашто? Затоа што многу сме обкружени со страв, поготово на таа тема денеска. Кој да каже за тоа, викаат ама луѓе умираат. Ајде да земе процентално. Колко е процентално? 3% на светски рамки, како што ги гледаме бројките. Зашто да не почнат вестите со денеска преживеа 97% од луѓето што имаат коронавирус? Како вие ќе размислувате за вирусот? Позитивно или негативно? А доколку речат денеска се разболеа толку луѓе и умреа 50 луѓе, вас одма ќе ви се роди страв. Така? И да, смртоносен е вирусот, да бидеме реални. За луѓе што имаат многу големи, поголеми проблеми здравствени и што не го третираат вирусот. Тоа е проблематичен и за помлади луѓе. Значи, ако идеме со главата во дзид и речеме ништо не ми е и дојде пети или седми ден вие не сте пиеле никакви лекови, не сте пиеле никакви витамини, катастрофа се храните, да. Не сте земали ивермектин, не сте земали ништо, веќе ситуацијата е критична за вас. Зашто вирусот, јас пак ја кажам, искрено мислам дека не е природа. Ја го осетив тоа на своје тело. И многу доктори го зборат. И многу доктори го зборат. Не е ова кажано од мене. Ја мислам дека тој вирус не е природен. Затоа ние мора да се пазиме, кога ќе го фатиме тој вирус, да не се плашиме никако, зашто стравот само може да нанесе огромна штета. Мора да се реагира брзо. Да, да. Значи... Мора да се реагира брзо. Тоа е фората како овој вирус. Мора да реагирате брзо. Не се плашете, реагирајте брзо и... Многу голем процент има да се спасите дури ако сте во критична група. Зашто знам дека постарите денеска, еве кога ќе напунат луѓе над 50-60 години, јас немам 50-60 години, меѓутоа како што читам луѓето кога се постари, повеќе мислат на смрт. И затоа луѓето кога се постари, кога ќе ги фати нешто вакво што цела медија вика дека се умира, дека денес умреле толку луѓе, старите луѓе се плашат. Ја не викам дека фактите не треба да се навиделена пошто стварно умреле 50 луѓе денеска, меѓутоа може од друга страна да ги кажеме фактите, дека денеска се спасиле 2000 луѓе. Зашто не го заборавите тој факт еднаш дека умреле толку луѓе? Не го кажувајте денеска. Зашто да се знае тоа секој ден? Тоа само шири страв и мислам дека додека треба да се знае дека не е тоа, не треба да биде тоа прва информација, поготоа кај старите, затоа што многу они се поисплашени да немаат поголеми симптоми, самиот страф, ама тоа е огромен страф, им прави да го притискаат имуниот систем, да не им се вари храната, на некој начин протестираат, не ќе да јадат ништо, не ќе да пијат течности, им управат многу полошо на вирусот, само поради тоа што се стари, мислат на смрт и се толку плашени од ова што мислат дека им е крај. Да, да, да. И значи земете ги вестите. Што корист имате вие од информацијата дека денес починале 70 души? Објективно гледате ги работите, реално да бидеме реални, што корист вие реално имате од таа информација? Дали би имале повеќе корист ако кажат вестите вака и вака ќе го зголемите витамин D-то, кога имате дефицит на витамин D? Или вака и вака ова треба го взимате доколку сте болни? Или вака и вака ќе го зајакнете имунитетот? Или ова треба го правите за да бидете активни, па дури и во изолација, за да му дадете на телото повеќе шанси да се избори. Да. Така, тие информации ќе ви помогнат. Тоа ќе ви помогне или колку луѓе умреле денес? Што ви значи вас колку луѓе умреле денес? Да збориме на вести колку луѓе умираат од друга болест, ке се плашите од таа болест. Да збориме денеска колку умреле од пролив, ке се плашите
од пролив. Така да кажеме дека денеска почуваат вестите, денеска имаат умрено 7 луѓе од пролив. Утре имаат умрено 3 луѓе од пролив. Кидете у ВЦ и ке гледате дали ве гомното потечно. Така, ке, ке имате страф да идете во ВЦ. Само заради тоа што вестите почуваат така. Само заради тоа што вестите ви пласираат некој дел, не е лага тоа, вистина е дека толку луѓе умрели од пролив, ама тоа ви е пласирано секој ден и ви од тоа ке створите страф. И тој страф ке ве спречи да реагирате на време кога треба да реагирате на време. Тој страф ке ве спречи, пример, доколку имате некој симптом, да си викате небе, не ми е ништо и нема да се проверувате и ке дое петиот ден, шестиот ден и више ке биде касно кај што ни лекови нема може да ви помогнат. Значи, мене гневот не ми е кај дезинформациите, гневот ми е кај вестите, кај луѓето што имаат мог да пласираат информација што ќе помогне на луѓето, ако користат тоа да пласираат информација која шири страф. Зошто ви помага таа информација? Како ви помага таа информација дека умреле 70 души денес? Ги знаевте вие тие 70 души? Значи, не ви помага никако таа информација. И затоа, според мене, доколку вестите не го менјаат, не менјаат нивната стратегија, изгасете го телевизорот. Не ви требаат вести. Што ке ви е таа негатива? Не ви помага буквално никако. Сакате си одмагате, одмагајте си. Буквално ви одмагаат тие вести, така? Да, на, вака, пак ја кажем од објективен аспект, да речеме, да се каже колко е ситуацијата опасна, може ви треба да се знаат некои информации. Например, меѓутоа, мора да се направи една златна средина на тоа колко има негативни вести и колко има позитивни вести. Нас не е на сите јасно колко е опасна ситуацијата. Тоа го направи сите толку важно и стварно е важно и битно и стварно ситуацијата е критична. Меѓутоа, зашто пола вести да не го кажуваат тоа, еве, колку луѓе умреле, ако тие информации мора да се кажат, не знам, не е битно. Ако мора тоа се каже, половина, ако вестите траат 20 минути, 10 минути за тоа се збори, 10 минути за превенција на лекот. Не само тоа да се држи дистанца, да се мијат расе, туку да се зима D витамин, пласирате го тоа повеќе, да се зима C витамин, повеќе да се спортува, да се јаде подобра храна. Мора да има некоја, нешто што ви контролира тие медиуми. На некој начин. Ја мислам дека не можеш што сакаат они да зборат и само негативни да, вести да шират. Да, реално мокта која што имате преголема. Да, таа мок да. Треба да се контролира. Мора да се контролира. Мора според да има мене... некои стандарди според кои они треба да се придржуваат, затоа што не може цело време да шират страф. Да. Значи, мора да шират и некоја информација која помага, мора да биде избалансирано тоа. Ама еве како ќе измериш колку има страф, така нема да. не квантитативно, не е мерна единица, не може да измериш тоа. Пак ја кажам за вестите, еве зашто да не се каже богатите луѓе, многу богати луѓе, тие што се ментори и гуру што ги викаат за пари, викаат не гледајте вести, едно од клучните работи. Зашто да не викаат гледајте вести? А викаат не гледајте вести затоа што толку негатива и лоши информации се шират на вести. Стравот е огромен кај луѓето што ги гледаат тие секојдневно. Зашто да не викаат тие гуруа гледајте вести? Размислиле за тоа луѓето што ги прават вестите? Зашто не ги прават тие вести за луѓе што имаат што даваат подобри информации и така? Зашто тие вести не размислат малце и се насочат на поубаво да го не знам, поубаво да се пласира тоа. Вестите од кога постојат не се такви, не се за тоа направени. Се направени за да го информираат народот, меѓутоа зашо тоа да биде информацијата, зашо биде негативна цело време? Зашо да не се има 5 минути од вестите, нека не се пола, нека се 5 минути кај што кажуваат држете, окей, држете дистанца, мијте раце и цело време тоа да се пласира. Земете витамини, прекумерна доза за превенција, еве ви ово е лекот што во тие студии успеал. Вежбајте почесто. Тоа ја не, го немам слушното на вести. Ептен некој доктор кој ќе се појави на емисија, па да каже од негова гледна точка и пак, ама тоа еднаш се случува и после за еден месец да, се случува. Да, и него го демантираат не или него ќе го прашуваат да. 100 прашања за маска, зошто се носи, дали се носи, како се носи, дали на едно уво треба да ја врзам или на две уши треба да ја врзам. Да. А нема да го искористат времето, го прашат како можам ја го зајакнам телото, за доколку фатам вирус, моето тело биде способно се избори со тоа, да, така? Да. Зошто да се криеш од вирусот, наместо бидеш појак од вирусот? Така, како ќе излеземе од оваа криза? Доколку се криеме од вирусот и бараме спас од други работи,
од некои експериментални работи или доколку ние сами го закнеме телот. Чова никогаш не беше криза на вирус, ова е криза на слаби луѓе, ова е криза на луѓе без имунитет, ова е криза на луѓе со дефицит на витамин D. Значи да, ова е луѓе, криза на слаб имунитет. Ова се што се случува е резултат на начинот на живот кој што сме го живееле до сега. Да сме биле сите силни, да сме биле, да сите да сме практикувале, значи, добра исхрана, добар начин на живот, добар сон, изложени на сонце секој дневно, да, чист воздух, нашето тело ќе било јако. Овој вирус немал да биде толку силен колку што е сега. Да. Пак ќе кажам, 97% у светот преживуваат од овој вирус. Значи, 97% од луѓето во светот што го имаат фатен овој вирус преживуваат од него. Дори критични групи. Не знам у која реалност овие бројки би предизвикале страв, доколку тој страв не вие бутан угркван од некои медиуми. Да. Значи, во која реалност 97% на успех, на совладување на нешто, ќе дозволиш да туплаш, тие 3%. Ама тие 3%, ако секој ден некој ви ги пласира во очи, вашата реалност 100% ќе биде обоена од тие 3%, да, така? Да, точно, точно. Затоа мислам дека повеќе ова стана војна за преживување на економијата, не на вирусот веќе. Затоа што политизирана, значи носат закони што ја убиваат економијата, за да излеземе од тие закони, мора да се направи нешто друго. Да. Така. Во овој случај да се вакцинираат луѓето, што пак и вакцинираните луѓе мора да се пазат, мора да носат маска, може да го фатат вирусот, да го пренесат. Вакцината, да. Не знам кој излезот на ситуацијава, меѓутоа сега е најголем проблем според мене економијата. Затоа ние немаме доволно вакцини за да спречиме вирусот, ево објективно гледам, и меѓутоа пак ќе кажам, и здравството не се користи максимално тоа што го имаме. Ја не викам дека докторите се кривили нешто, тоа што го имаме се користи максимално. 20 ногиат кревети за луѓе што се стварно многу болни, и затоа пак ќе кажам, ја немам некакво решение за вирусот, него мислам дека 20-та што ви го збориме, нашето искуство, и сигурно и вие сте имале многу што гледате моментално искуство со корона, дали потешко или по-слабо сте го поминале, кога би биле здрави, во здраво тело, може и сте здрави, имате здраво тело, полесно ќе го поминете вирусот. Ние збориме за секој индивидуа, не збориме, стварно, ја да имам решение, ќе го пласирав до сега, ќе дадев некое решение. Меѓутоа немам, и знам дека секој за себе треба да одговара, да биде поздрав, да се храни поздраво, прекумерно да зема витамини, и доколку не дај Боже има некој веќе заразен во фамилија, да земе профилактик како ние што земавме вермектин. Например, тоа е наша гледна точка, пак не можеме да ви кажеме, ние не сме ниту доктори, не го земајте ова здраво за готово, консултирајте се, гледајте на своја глава. И доктори глава, го кажуваат тоа. И доктори так, го кажуваат. Ние не сме доктори, ама се што збориме сме го слушнале од доктори. Да. Значи, ова нас не ни текнало, да, нас, да, си спиел, си станал и сонував и вермектин. Да. Ке пијам. Си слушнал од доктор некој, така? Зошто тој доктор би си ја жртвувал целата кариера негова, за да биде толку контроверзен и да каже нешто, земете го ова, питај го, ке ви помогне. Да. Сте се прашале, зошто сите тие луѓи излагаат надвор и кажуваат работи што треба да правите, што се контроверзни? Што ја ризикуваат нивната кариера и нивниот живот за да помогнат? Зошто го прават тоа ако тоа не делува? Да, тоа е уште по-радикално. Значи, така? Која им е целта нив? Зошто прават? Гледайте ги логички работите. Зошто некој би си ризикувал кариера, репутација, било што си ризикувал да биде казнет? А тоа што го кажува он, кажува за да помогне. Зошто би го ризикувал така? Кога нема никаква добивка од тоа. Да, да. Него има целосна загуба од тоа. Тој доктор. Зошто би го кажал тоа? Дека секој треба да се информира лично. Значи, покрај тие сите информации што ги знаеме од вести, што се точни, треба сам секој да се едуцира на оваа тема. И да се запрашате секој самите себе, дали вие сте здрави доволно за да го издржите овој вирус? Дали сте вие доволно здрави? Ако одговорот е не, вие што треба да превземете за да сте способни да се справите со оваа пандемија лично? Ако одговорот е не, видете ги работите што можете да ги превземете,
што секој човек на планета може да ги превземе, да се храни поздраво, да има физичка активност, да си го пази имунитетот нормално, да држиме дистанца затоа што се покажува кај некој како асимптоматски. Така, нормално мора да држиме дистанца, да се заштитиме, да се миеме раце, зашто не знаеме кај сме пипнале. Тие се работите што може ги превземете. Стравот тука нема простор за страв, пошто стравот никако нема ви помогне со борбата и на светско ниво, и на персонално ниво. Стравот не ви помага. Не дозволувајте сите тие вешти што ги гледате секој дневно, гледајте ги со прашалник. Сите тие вести со прашалник гледајте ги. Затоа што има и светла страна. Значи не ги ни гледајте, зашто джаба е тоа, не можеш да ги гледаш тие вести, а да не ти делува таа музика, да, тоа што ви кажа, тоа и тие ударни информации. Као човек ке ти делуваат, колку и да некеш, колку и да ги гледаш објективно вестите, ке ти влија, ке ти создаде страф. Ке слушнеш една информација дека некој имал болест, па пак му се вратила, па умрел од таа болест, и дека му умрела цела фамилија, е ти стои таа информација у глава, и ти ако ја фатиш, ке си викаш, ама шо ако оздравам, па после пак се заразам, па ми се врати, или ми се кренат динамери, или изгубам мирис, а сеја изгубив, а не сеја изгубив. Значи, тој страф, доколку се ампутира од вирусот, мислам дека сите луѓе, од 97, еве да речеме, до 99% ке се зголеми преживувањето. Да. Според мене. Стравот е огромен, мислам, многу лош, многу голем удел има на целиот имун систем, не само за короната. Вие кога сте исплашени пред короната, вие сте многу полоша состојба да се справите со реалниот проблем што е пред вас. Затоа што стравот, како што кажавме во претходните емисии, вие стравот значи дека вие мислите дека има реална опасност. Значи вие сте цело време под страв, зашто? Затоа што коронавирусот сите можни симптоми ги има дека вие имате корона. Главоболка, што секој човек, не секој човек, него многу луѓе имаат секојдневно главоболки. Тоа е еден фактор дека имате ковид. Омалаксаност. Може да сте се превежбали, може да не сте спиели убаво, ќе бидете омалаксани. Немате коронавирус, може имате, значи пак ќе кажам, може имате, може немате. Тоа вас ви представува страф, зашто не знаете на што сте. Кои се други симптоми? Мала телесна температура покачена. И најинтересното е што асимптоматски може го имате. Значи вие од сите можни симптоми не знаете дали имате или немате. Вие сте под страф. Размислете како ви, само поради овој факт, размислете како вие може да се заштитите од коронавирусот. Додека го фатите и се заштитите самите себе. Тоа е со спортот, профилактико, што го кажавме до сега. Значи, според мене, ни законите што се носат, лично моје мислење е дека законите што се носат се комплетна глупост. Прво, затвараш кафичи, затвараш ресторани, затвараш локали, луѓе кај што не можат да идат на отворено место на тераси, а парковите или водно се отворени, луѓе идат таму и пијат од исто шише, се гушкаат, не се ни на 2 метри разлика. Што до мене, ништо не треба се затвори. Затоа што на отворено, според многу доктори што имам гледано и читано и слушано, кажуваат дека на отворено многу тешко, никој се нема заразено буквално. Ништо не треба се затвори според мене. Ама еве доколку затвараат, зар не е по-логично да речеш дајќи ги затворам местата кај што има највише движење на луѓе? Ти затвараш кафичи, затвараш ресторани, ја уништуваш уште толку економијата во државата која што више е потоната 10 години пред кризава. Ти ги затвараш нифа и ги оставаш тие места отворени. Значи, која е логиката на тоа? Прво, на тој закон. Така? Да. Нема никаква логика. Второ, на телевизија пласираш информации што не се корисни, што шират страф. Чи како ка кажеш ти дека тоа го правиш за подобро на луѓето? Како после тоа ти да веруваш на тие авторитети или на тие јавни институции? Така, не можеш. Така, да, објективно да, гледано, да. Според мене тоа е голема глупост. Значи, не сум ја никој искусен да кажам, не сум експерт у ништо, логички гледано е глупост. Кога доколку сааш да спречиш нешто. Да направим едно сума сумаро, пошто треба да превршуваме, ќе наказнат по пат на кај дома, ако не стигнеме до 8. Како би го генерализирал или сумаризирал ова што е твоето искуство со коронавирус? Значи, ја ги кажам... Во кратки црти да речеме нешто. Трнете го стравот, нема простор за страф. Во ниједен момент, како што кажавме, се колко не се уплашивме, поминавме лесно.
доколку имате симптоми или имате некој близок со симптоми, реагирајте веднаш. Според мене, значи пак прашајте го докторот, и вермектинот од мене ми помогна премногу. На колку му помогна премногу, значи размислете за тоа. Не ви викам ништо правите, ама размислете за тоа. Зивермектин. Витамин Д, селен, цинк, магнезиум, Б, С, значи тие витамини имајте ги целата азбука, имајте ги дома, имајте ги дома за секој случај. Според мене, не гледајте вести затоа што не ви помагаат. Битната информација што е стварно битна ќе дојде до вас. Затоа што комшијата гледа вести, луѓе што ги знаете гледаат вести, ќе дојде битната информација до вас што треба да дојде, и живејте го животот нормално. Да. Живејте го животот како пред целава криза, само попаметно. Поише грижа за своето здравје и поише грижа за јакнење на својот имунитет, затоа што излезот од оваа криза нема ви го даден никој политичар, нема ви го даден никој доктор, ќе си го дадете сами вие, кога ќе си го зајакнете организмот да стане појак од вирусот. Да, супер, од сума сумар, горе доле истото сакам да го кажам. Мислам дека дури и ги гледам позитивните работи на оваа цела ситуација што се случи во светов, не викам дека за сите се негативни, затоа што многу луѓе се збогатија во овие, како викаат, вонредни услови, во странство, со акции, со све, не е битно тоа, не сакам да навлагам на таа тема, меѓутоа, едноставно, не натера да се замислиме за нас и ко луѓе, колку ние се грижиме за нашето тело и ние колку сме способни да се справиме со некаков глобален страф. Значи, тоа што се пласира, ја ги видов многу луѓето во по-правилно светло со оваа пандемија него што биле предходно. Значи, луѓе што не сакаат да седнат со мене, зашто имаат страф дека може би јас сум се заразил, иако ние седиме надвор на дистанца и немаме никаков контакт. Значи, ги видов луѓето што живеат во страф и пред оваа цела пандемија. Тој страф тлеел во нив, само им требало некој да ги потикне кој што се вестите, и так не вестите генерално, зборам со такви негативни информации што се пласираат многу на социјални мрежи, и тоа им исплива нив какви луѓе се они на вистина. Дека они се уплашени луѓе што секој може да ги контролира. Затоа немојте да дозволите, да не навлагам во истата тема, да не го скажам истото со Дени. Дени го скоцка одлично нашето искуство и што би направиле за да реално си помогнете од наша гледна точка. Едноставно, бидете малце похрабри, како луѓе. Бидете малце похрабри. Едуцирајте се самите на своја рака, затоа што таа е најдобрата информација. Се што ви се пласира е бизнис. Да знаете дека и вестите се бизнис. Затоа што има пет вида на вести денеска, така? Кој највише ги гледате? Тие што се најстрашни вести, што има најмногу страф, што ги гледате луѓето од страна кои што умреле. Тоа е еден бизнис, немојте да дозволите да западнете во конзумеризам, кај што вие ќе ги пивате тие информации што шират страф и што ќе ви го уништат животот. Кога сме под страф, како што кажам, не ја гледаме вистината што ни е пред очи. Да, факти пред очи да ни стави некој, нема ги гледаме доколку сме под страф. Да. Значи, вистината што ви е пред очи, не ја гледате доколку сте под страф. Пак ќе кажам, вистината пред очи што ви е, не ја гледате доколку сте под страф. А под страф сте доколку гледате вести и доколку конзумирате вести секој ден. Точно. Бидете малце похрабри, затоа што мислам дека тоа е единственото решение не за оваа коронавирус, туку за глобалната целосна криза на секој поединец. Кога сте похрабри, имате многу подобри награди. Не само пошто вие кога гледате од гледна точка на страф, вие ги правите најлошите одлуки во животот, како што кажа Дени. Вие сте слепи и живеете во страф, и сите наредни настани и случаи што ќе ви се случат, вие гледате од друга перцепција. И гледате од таа страшната страна, како што еве, да ги споредам пак вестите, колку луѓе умреле, колку се заболеле денеска, кои се симптомите, зашто не треба да излагате, зашто, и сите тие информации ве грчат, ви го сгрчуваат телото и вие живеете во страф. Моето сума сумаро мислам дека е тоа дека малце бидете похрабри. Размислете за ова што се случува низ целиот свет и размислете вие дали сте кукавици или дали сте храбри. Бидете реални со вас. Ако сте кукавици, кажете: јас сум кукавица и ќе се подобро. Не само да викате дека не сте кукавици, кога сте кукавици и не се подобрувате, не правите никаков чекор за да направите подобро утро за вас и за вашите околу вас. Многу го кажа, ми се свиѓа она сума сумарно, да, што викаш.
тоа е тоа, значи пак се навраќаме на нашиот стар подкаст. Да. Пак стравот е нешто што треба вие да се борите со него и да го совладате. Дали е за здравје, дали е за успех, дали е за бизнис, за све, за успех, да, во врски, за, да, било што. Стравот е програма која што ве кочи во било која сфера на животот. Така да, ако имате непријател во животот, тоа ви е стравот, но не го сваќете како непријател, сватете го како нешто кое што треба да го совладате, затоа што кога ќе го совладате, тоа стравот работи за вас. Стравот ви кажува насоката на која што треба да идете и на која што треба да растете. Доколку имате страв, викате, аха, тоа треба да го соочам. Да, да, одлично кажано. Дечки, мора да одиме и ние. Наредната емисија ќе биде малце по-неконтроверзна, може би ќе имаме и гостин, да го ставиме тоа за... да го ставиме тоа за изненадување, нека биде едно наше изненадување за вас. И ќе збориме, наредната емисија се гледаме, ќе збориме на слични теми, пробуваме да ви го кренеме духот на некој начин со наши искуства. Прифатете го тоа, не го прифаќате како сакате, меѓутоа мислиме дека на некој начин помагаме на луѓето. Ако се сложувате со тоа, се гледаме во наредна емисија и поздрав. Поздрав и од мене, се гледаме во наредна емисија. Убава вечер. Убава вечер.